Нема простор за паника од појава на шуга. Случајот во основното училиште Владо Тасевски е изолиран, во училиштето нема зараза, тврдат од Министерството за образование и наука. Оттаму смируваат родителите да бидат спокојни и сигурни, нивните деца се безбедни. Ја уверуваме јавноста дека во училиштето нема појава на заразна болест. Станува збор за случај пријавен минатиот четврток од страна на родителот на детето, за изолиран случај што се јавува во одредено семејство, кое е совесно пријавен од страна на родителот. Од Центарот за јавно здравје велат дека во истиот ден откако директорката ги информирала и испратиле екипи кои направиле систематски преглед кај другите ученици. Лекарите тврдат дека не постои никаква опасност за ширење на шуга кај другите деца. Сметаме дека нема место за ширење паника. Значи, ние сме имали друг пат случај на скабиес, кога се работи за колектив, веднаш излегуваме на терен да ја видиме состојбата, други деца нема. Во контакт сме со училиштето, постојан, така да до сега не сме имале регистриран друг случај на скабиес. Дополнително, Центарот за јавно здравје велат дека извршиле дезинфекција и дезинсекција за целосна заштита на учениците, како и дека доставиле едукативен материјал за превенција помеѓу учениците.